Се намалуваат површините засејани со лути пиперки во Струмичкото поле, но расте интересот и цената по која се продава овој градинарски производ. Земјоделците велат дека причините за намалениот интерес за засејување со лутата пиперка се различни. Па овој вид на пиперка јас ја произведувам, да речем, стриктно во вториот турнус или есенскиот, летниот турнус на производство. Мислам дека лутата пиперка спаѓа во една од културите кој што е послабо засадена во нашиот регион, бидејќи самите активност, самотна работна рака што ја бара и цената на чинење е поголема. И мислам дека една од причините е таа, а од друга страна и нападот на разни болести што ја напаѓа оваа култура, мислам е причината за мал број на површини што се насадуваат со неа. Неизбежната лута чушка на домашните, но и ресторанските маси годинава им донесе добар приход на земјоделците. Минатогодишните несигурни цени кои ги поколебале земјоделците да имаат оваа култура на своите ниви, засега се минато. А згоре на тоа мораме да кажеме дека и цената не е сигурна секогаш дали ќе го задоволи самиот земјоделски производител, оти знае низа години да биде испод цената на чинење на производство. Што се однесува за оваа година, барем за летниот турнус, можеме да кажеме дека нашиот земјоделски производител треба да биде задоволен од понудената цена, цена која што се движи се во зависност од периодите, негде од 30 до 50 денари. Мислам дека ако се земат сите околности, дека цена која што го задоволува самиот земјоделски производител. Велков оценува дека осем ниските откупни цени на пролетната зелка и проблемите околу откупот на грозјето, откупот на другите земјоделски култури сезонава е во очекуван просек, покривајќи ги производствените трошоци, но и оставајќи нешто настрана за трудот на земјоделците.